Бројот на заболени од грип во државата помал од изминатите 14 години, истакна од Институтот за јавно здравје. Доктор Злате Мехмедовиќ вели дека нема причина за било какви мерки кои што треба да се преземат за грипот согласно извештајот на Институтот за јавно здравје. Грипот е во границите на ниска вирусна активност, додава тој. Сега за сега, согласно извештајот на Институтот за јавно здравје, не гледаме никаква причина за одложување или за било какви вонредни мерки кои што би требале да се преземат во врска со грипот во Македонија. Грипот е во границите на ниска вирусна активност, бројот на заболени е помал споредено и со минатата година и со минатите 14 години по просек земено, така да сега за сега нема потреба од никакви, како што кажав, дополнителни мерки. И понатаму Мехмедовиќ упати препораки за одржување на личната хигиена со цел да не се дојде до пренесување на вирусот и секогаш кога ќе се развијат симптоми кај определено дете да биде изолирано и да не посетува настава. Секогаш се тие препораките, значи да се одржува личната хигиена и секогаш кога ќе има било какво дете кое што веќе ќе развие симптоми на грип да биде изолирано и да не посетува настава. Во текот на втората недела од 2025 година, во Македонија се пријавени 1053 случаи на групни пријави на заболени од грип или заболувања слични на грип, 3,2 пати повеќе во споредба од претходната недела. Бројот на пријавени лица оваа недела споредбено со втората недела од минатата сезона е намален за 10,9%.